Мојата дискусија ќе биде околу 15-тина минути насочена главно кон ратификацијата и кон референдумот на кој што е ставен овој Преспански договор и ќе се обидам преку, бидејќи правото е занает, кој што се однесува на, не е наука, туку е занает, на субсумирање на поведение под правна норма. Тука се гледа правничкиот занает и кога треба тоа да го направите, вие навистина се чувствувате како комарец на нудистичка плажа. Не знаете од кај почнете со лапење, оти има толку живо месо. Значи, нема процедура, нема форма, нема членче, нема ставче што не е прекршено. Првиот дел ќе го насочам само така, протоколарно да ги споменам, суштинскиот дел ќе ми биде на второто, а тоа е на референдум. Значи, прво, според современите мешовити и парламентарни системи, претседателот е доминус, господар во меѓународното право, тој ја представува и застапува државата. Ние имаме бицефална извршна власт, помеѓу, неслучајно во компаративното уставно право тој се именува како шеф на држава или како татко на нацијата. Тој има ексклузивна уставна надлежност, екс конституционис, по сила на устав да склучува меѓународни договори согласно нашиот член 119. Владата може, но само во 22 ресорни наведени области, кои што се по принцип на затворена листа, нумерус клаузус, бидејќи законодавецот при нормирање има неколку методи. Екземпларно ги наведува, описно и најстриктниот метод, стрикти јурис, е нумерус клаузус. Затворена листа, нема тука толкување, броите. Има 22 области во кои што владата може да склучува договори. Тоа се обично ресурси, образование, наука, култура, спорт, енергетика и така натаму. Е сега, нашиве овие правници, подучени од овие американци каде што се склучуваат договори, бидејќи те сакаат, не може така да се гледа англосаксонска номотехника во договорот, употребиле метод кој што ние правниците го викаме fraudem leges, односно изигрување на правото или извртување на законите или злоупотреба на правото. Употребиле еден melting pot пристап, каде што покрај овие 22 области, од кои дел се опфатени, особено во делот 2 и делот 3 на договорот, делот 1 го потпикнале, каде што е инхерентна надлежност на претседателот во овие други области, го замаскирале и така ни го продаваат. За да објаснам што е fraudem leges, Цицерон, мислам дека во De Officiis, во списот дава еден убав пример, кога еден хеленски војсководец, спартанец, мислам дека бил, склучил договор со непријателот на примирје од 30 дена. И тој им ги пустошел, вели, полињата ноќе, оти, нели, склучил договор од 30 дена, а не од 30 ноќи. Е, тоа се обидуваат сега нас да ни го направат. Значи, тоа се обидуваат преку овој melting pot пристап. Да спопикаат надлежност која не е владина јурисдикција во договор кој е инхерентно претседателски. Следно е тоа што министерот за надворешни работи сторил ultra vires акт, се нарекува во право. Пречекорување на службена положба и овластување, дури со елементи на кривично дело против државата, а тоа е доведување во положба на зависност и подчинетост кон странска држава. Членот 15 од Законот за склучување, ратификација и извршување на меѓународни договори, донесен е во време на Григоров, 98 година, предвидува дека доколку друг склучува договор во име, треба да има mandatum speciale, специјално дадено полномошно, значи писмен акт да постои во кој што претседателот го овластува, дали е министер, дали е некој друг чиновник, да склучува договор во негово име. Такво нешто нема. Следно е прошверцувана и е цела илегална процедура на ратификација. Ние имаме lex specialis за тоа, тоа е овој закон кој го споменав, и тоа е закон кој ја регулира постапката како се склучуваат меѓународни договори. Не е вообичаената деловничка процедура за носење на закони. И тој вели дека мора да постои акт, како што претседателот носи указ, писмен акт да го видиме, кој се вика предлог, кој мора да содржи седум точки: уставен основ, која е делегацијата, кои се финансиски импликации, предлог текст, нацрт и така натаму. Значи, Сите овие фази се прескокнати, не постои таков предлог за водење преговори и процедурата е следна. Претседателот, откако ќе го склучи, вели, го праќа до МНР, кој што има само архиварска улога. Дури и во Законот за надворешни работи вели, министерот дава мислење, не носи одлука он. Он не може мериторно да одлучи, он нема надлежност тоа да го прави. МНР има 30 дена да го проследи до влада, владата го проследува до собранието и вели, доколку претседателот сака, може да се обрати на пленарна седница. Ова кај нас помина вака, за една секунда, значи, за три дена го шверцува. Следно доаѓаме до деловничкото кршење. Деловничкото кршење е ваква итна, не баре војна се случи, значи во воена состојба вака може да се носат вакви закони. Прво се употреби скратена постапка, колку за да ви појаснам, во правото скратена постапка, во таа легислативна процедура користиме за несложени и необемни закони. На пример, имало грешка, се увидело, па не треба да се чека цела процедура, па е по итна постапка ќе донесеме. Ова значи уставен инженеринг по итна постапка, толку име, значи, го сметаат како некое небитно прашање. И следно се злоупотреби европското знаменце дадено во деловникот, кој што стриктно вели дека кога се носат закони со кои се хармонизира нашето законодавство со европското, може да се стави европско знаменце, но мора да се наведе директивата по која се хармонизира. Во случајов нема така. Нема директива која вели вие треба да се самоукинете. И затоа тие го прошверцуваа преку Комисија за европски прашања, каде што имате кадар од ДУИ, а заобиколија три матични комисии кои мораше да го разгледуваат овој договор. Тоа е Комисијата за надворешни работи, Комисијата за уставни прашања, бидејќи се предвидува уставен инженеринг, и Комисијата за финансирање и буџет, бидејќи има енормно скапи постапки потоа, во фаза на имплементација. Само личните карти да ги смените е милионска сума. Не знам, само возачките, само таблиците, називи на институции, пасоши и така натаму. И доаѓаме до последното од овој прв дел, тоа е правните пречки или зошто договорот е правна фикција, зошто тој не може да профункционира и е клинички мртов, затоа што е апсолутно ништовно правно дело, или ние велиме неготија ирита, непостоечко е. Прво, затоа што има џебно вето, против кој немате правен лек вие. И затоа они се силеа, ќе го објават, нека го објават, не можат да го објават. И да го објават е кривично дело и не може да произведе правно дејствие, они го знаат тоа. Следно е Уставниот суд, со кој што споревме со професорот Фрчковски. Ај ќе се воздржам да бидам учтив, меѓутоа, договорот има еден правен преседан, договорот со ОКТА е веќе поништен, тоест укинат на Уставен суд. Значи, во нашето право имате три извори на право, тоа е устав, меѓународни договори ратификувани, вели, во согласно со уставот и законот. Значи, вака се по хиерархија. Устав, па меѓународен договор, па закон. Со закон не можете да смените меѓународен договор, откако сте го ратификувале. Но меѓународниот договор мора да е во согласност со уставот. И по тој основ ја црпи Уставниот суд надлежноста, во време на Тодор Џунов е донесена таа одлука, тој вели да го и формално и материјално оценува законот. Следно е цензусот на референдумот, сега ќе зборам, бидејќи е суштинско и деликатно правничко прашање тоа. Потоа е двотретинското мнозинство кој го немаат, и еден, најголемата опасност според мене каде стои, тоа е трипетинското мнозинство по членот 28 од грчкиот устав, за кој што веќе има најави во Грција дека ќе го применуваат. Тоа значи 180 од 300 пратеници, Ципрас има помалку од 150, така што видете ја правната квака во која ние можеме да се фатиме. Да промениме устав, еве, и да ги купат 10 пратеници од ВМРО, ќе промениме устав, и доаѓате во Грција и тие не го ратификуваат и вие останувате, што би рекол Ристо Вртев, со смркнати гаки и опинок во глава. Значи, толку, не како ќе го повратите, вие веќе сте го смениле уставот, тие не го ратификуваат договорот. И уште две правни пречки кои никој не ги споменува, е грчкиот уставен суд, кој може исто така да интервенира, и евентуално грчки националистички референдум, кој можат во кампања за предизбори, бидејќи до година е многу круцијална во Грција, затоа што ние имаме претседателски, во мај, тие во септември имаат парламентарни избори, грчката десница е во подем, е расцепкана, меѓутоа можно е Неа демократија повторно да игра на картата на национализмот, дури и да иницира референдум. И тоа се правните шест, седум правни пречки поради кои тој не може да профункционира. И пазете, ние сме уште кај првата, уште сме кај џебното вето, а другите се сѐ посмртоносни. И сега доаѓаме до клучното прашање, тоа е прашањето на референдумот. Ќе се задржам на два аспекти, на материјалниот и на формалниот аспект на одлуката за распишување. Побитен е според мене материјалниот, според кој Уставниот суд се надева да го поништи, да постапи слично како португалскиот. Значи, прво, ние не знаеме каков вид референдум распиша Собранието, за да ги цениме правните последици од него. Кој е ефектот, која е правната природа. Нашиот закон за референдум, како специјален закон, познава пет поделби на референдумот. И сега тука е многу деликатно да ги разграничиме, бидејќи често и во секојдневниот говор ги грешиме, задолжителен, консултативен, облигаторен и така натаму. Прво, од договорот се дознава само за два подвида на референдум кој е распишан. Прво, дека е државен референдум, значи дека не е локален, како овие општински во Босилово, сега што имаше во Дојран за овие рудници, значи дека е државен, на ниво на држава, тоа го знаеме од одлуката на Собрание. И второ, дека е консултативен, дека одлуката не мора да се почитува. Значи, според мериторност, само тие две ги знаеме. Другите две ние не ги знаеме, а морало да ги знаеме. Прво, според обврската за распишување, референдумите се делат на облигаторен и факултативен. Нашиот устав предвидува само три случаи на облигаторен референдум. Тоа е при промена на граница, го спомна професорката, пристапување во сојуз или заедница со други држави или нивно истапување, и кога тоа ќе го побараат 150.000 избирачи. Тогаш Собранието нема сакам, неќем, мора да распише референдум. И следното, а тоа е според временскиот момент, што е многу битно. Тука се гледа суштинската грешка на доносителот на одлуката, односно на Собранието, и на нивните слаби стратегиски потковани правници. Според временскиот момент имате претходен референдум, или ние го викаме анте легем, пред да уредите некое прашање, па ги прашувате граѓаните како тоа да го направите. И дополнителен референдум, тоа е пост легем, откако сте го решиле прашањето, дури во теорија се вика тоа е народно вето. Па народот ќе ви го отфрли, нема да ви, или ќе ви го потврди. Значи, ние, според толкувањето на законот за референдум, консултативниот референдум мора да биде само претходен. Така стои во членот 27, вика за претходно консултирање на граѓаните. Дури погоре во членот 24 вели за склучување на меѓународен договор владата може, тоест Собранието може да распише, бидејќи од поширок интерес. Значи, не може тука да ни толкуваат дека, аха, ако нема одлука, бидејќи е дополнителен, вели, референдумот, демек има договор, па вие ако не го потврдите, он ќе си остане во сила. Не, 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 не може да остане нешто што не постои во сила. Бидејќи референдумот е претходен и консултативен да е, тој е претходен. Тој не може да биде дополнителен според нашето позитивно право. И дури овој референдум има елементи на арбитражен референдум, се нарекува во теорија. Тоа е референдум кога имате судир помеѓу две власти, во случајот тоа е двете глави на извршната власт, претседателот кој одбива да потпише и владата која го предлага како договор. Значи, во тој случај дури народот е тој кој пресудува на така наречен арбитражен референдум кој е во право. Доколку народот не одлучи за, тогаш договорот не може да профункционира. Следната утка која што е целосно направена и со која што законодавецот сам се матираше, е тоа што според нашиот член 120 не постои консултативен референдум за сојузување. Тој референдум мора да биде задолжителен. Значи, тој е уставно пропишан како облигаторен, тој морате да го распишете, нема сакам или неќам. И доколку не го ставеа ЕУ во прашањето, можеби ќе имаше смисла, бидејќи според едно решение на Уставниот суд, тие НАТО го третираат по член 121. Вели, тоа не е сојуз, туку е меѓународна организација класична. И таму треба само апсолутно мнозинство во парламент и толку. И ние во 93-та година имаме таква одлука. Во 93-та парламентот донел одлука да се зачлениме во НАТО. И толку, они го третираат како завршено време. Но за ЕУ ситуацијата самите си ја искомплицира. Ставањето ЕУ во прашањето по автоматизам го активира членот 120. Членот 120 е убиствен во вакви случаи за нив. Бидејќи прво, ние немаме историски, бидејќи јас сум од Институт за правна историја, ние немаме одлука за членство во НАТО. Логично е да немаме, бидејќи можеби во 2030 и некоја ќе станеме член. И затоа не може сега да имаме. Ние имаме три декларации, 98 година е првата, 2000 и 2004. Имаме една спогодба за стабилизација и асоцијација, тоа е 2001, и една апликација за членство после смртта на Борис Трајковски, кога Бранко Црвенковски ја однесе 2004. Толку се формалните контакти наши со ЕУ. А Уставот бара да имате одлука, не само да имате одлука, туку таа да е донесена со двотретинско мнозинство во парламентот. Тоа е првото, кое што не може, кое што го нема. Следното е, и ова не е ништо ново, бидејќи дел од суверенитетот вие пренесувате на таа реална унија. Значи, тоа е, веќе има федеративни елементи во Европска унија и, нели, ние спориме дали конфедерација, но меѓутоа е сојуз или заедница. Е, сега, досега имало 17 референдуми на земји членки кои влегувале во Унијата. 17. Има три обратни. Некои излегувале. Например, Норвешка, имате негативен референдум. Неќе да влезе во Европска Унија. Гренланд излезе и Брекзит. Значи, имате и обратни се. Значи, се е на референдум, баш поради важноста на прашањето. Е, сега, со активација на членот 120, прашањето на цензусот останува исто. Се бара 910.000 од, не, од милион и 800 на пола, 907.000. Но мнозинството од релативно, вели, од излезените пола, тоа е 450, по член 73, ако се, но по член 120, вели, од излезените, сите мора да гласаат за, значи 910.000 да гласаат за, бидејќи е апсолутно мнозинство и бара мнозинство од запишаните избирачи во избирачкиот список. Тоа значи и да помине референдумот со 450, како што нема одлука. За одлука по устав треба 907.000 гласови, не излезени. Може да излезат милиони или 907.000 гласови. И последното е тоа што тука се наполно негира концептот на граѓански суверенитет или народен суверенитет преку методот на директна демократија. Тој метод е појак од методот на индиректна демократија, бидејќи по устав кај нас граѓаните се суверенот, не собранието. Значи, граѓаните веќе еднаш утврдиле како ќе им се вика државата. Таа ќе се вика Македонија. За да утврдат уште еднаш како ќе им се вика, тоа во правото е res judicata, пресудена работа, најмоќно. Дури и закон да сменат, кога имате вие пресуда од суд, пресудена работа, дури и законот да го сменат, пресудата ви важи, ако го смени. Толку е јак тој принцип. Значи, тука се доведува создадената власт, а тоа е парламентот, да биде појака од создавачката власт, од уставотворната власт, што е нонсенс во правото, и затоа се оди на извесна деконституционализација на односите помеѓу граѓаните и власта, што е спротивно на уставот. Значи, граѓаните се изборот. Не можете вие да кажете, ако вие не одлучите, ние ќе одлучиме. Бидејќи референдумот ги има трите елементи кои што ние во теорија ги викаме imperium, potestas и auctoritas. Значи, тоа е остварување на власт. Референдумот не е анкета. Значи, вие мериторно одлучувате кога ќе дојдете на референдум. Потоа имате електорална моќ на конечна и врховна инстанца. Значи, дури и 2 години после референдумот, вие не можете да ја промените одлуката која сте ја донеле на референдум. Не можете ново исто такво прашање да поставите. И според мене во прашањето, сега преминувам на формалниот аспект и со тоа ќе завршам, преку компаративни практики. Прво, има проблем во одлуката за распишување. Според законот за референдум, таа мора да има седум составни делови. Тука имате фрапантно отфрлање во четири од седумте делови. Прво, не го стои називот на актот за кој гласате. Тие само паушално и заведувачки навеле договорот меѓу Македонија и Грција. Не постои Македонија во договорот. Втората страна се не е во договорот. И плюс тоа, официјалниот службен назив е пет реда долг. Пет реда, со 12 фонт да го искупи. Конечна спогодба за решавање на разликите во резолуцијата за престанок на важноста и ќе се заборави. Значи, толку е долг. Значи, во називот на прописот не стои, ние не знаеме за што гласаме. Следно, образложение. Одлуката нема образложение, нема информационен член, што го викам, да образложи за што граѓаните гласаа, бидејќи 3% го прочитале договор, не знаат за што гласаа. Следно, отфрла во референдумските прашања. Поставени се три прашања и според нашиот закон требало да бидат на три одделни гласачки ливчиња. Ќе можеле да спроведат три референдума во ист ден, со избори не смее да се спроведе, но референдуми само може да се спроведат, два, три, колку сакаат, но на одделни гласачки ливчиња. И последно, отфрла во видот на референдумот, како што објаснив. Претходно не знаеме дали е тој претходен или е дополнителен. И следно, на капциозноста на прашањето, поставени се три прашања во едното, што е спротивно на Венецијанскиот кодекс за добри референдумски практики. Хронолошки, прв таков е португалскиот случај. Дури повеќе, колку да ви објаснам символиката што е во португалскиот случај, тоа е кога се носеше Европскиот устав, каде што голем дел од ингеренциите на националните држави се префрлаа на супранационално ниво, и сега тие поставија прашање од типот дали сте за поглавието за човекови права, мнозинството, согласно Европскиот устав. Значи, така им гласеше прашањето. Значи, фактички, ако гледате според нашето толкување, дури би можело и португалскиот случај да го сведете на едно прашање, бидејќи сепак е за Европскиот устав, бидејќи се три поглавја, не. Уставниот суд на Португалија вели, цепкањето на поглавјата од уставот создава привид на единство. Тој ги замајува гласачите, тие не можат да донесат правилна одлука, бидејќи го нема задоволено критериумот на експлицитност. А кај нас имате три сосема независни, значи имате извесен договор и неизвесно членство во меѓународна организација, тоа е НАТО по член 127 и ЕУ по член 120. Значи три сосема неповрзани ставови. Венецијанскиот кодекс го, тој е донесен 2007, го предлага така наречениот троен тест за единство. Ако не знаете што е нејасно прашање, гледајте дали ќе го положи прашањето овој тест на единство. Нашиот случај паѓа на сите три. Прво е единство на форма. Вели, прашањето да не е проста текстуална комбинација. Кај нас е баш тоа. Проста текстуална комбинација на неповрзани работи. Следно, да има единство на содржината. На англиски го користи терминот intrinsic link, значи и суштинска поврзаност помеѓу овие процеси. Не постои суштинска поврзаност, бидејќи не постојат евроатлантски интеграции. Постојат европски и постојат атлантски. Постојат седум земји кои се членки на ЕУ, ама не се членки на НАТО. Значи не е тоа врзано, па вие да мора да станете и во едната и во другата организација. И третото, тоа е единство на хиерархија, што е многу битно, особено за нашиот Уставен суд, може по овој основ да ја укине оваа одлука, а тоа е, вели, да е предвидена иста правна процедура за имплементација на резултатот. Веќе видовме дека кај нас не е иста правна процедура. Членот 120 е ригиден, членот 121 е пофлексибилен. И мнозинството е различно, и процедурата е различна. И последно, со тоа ќе завршам, тоа е нелегалната владина кампања. Значи, според Венецијанскиот кодекс, имате две забрани. Забрана за употреба на јавни фондови во кампања, може партиите, но не може државата или општините, и забрана за влијание врз исходот, односно се вели дословно, не смее јавната власт да води прекумерна и едностранна кампања. Не може да води кампања за. Може да води информативно, да го објаснува, но не може да агитира. Можат партиите, не можат властите. И сега доаѓаме до еден апсурден случај, каде што ДИК се става во улога на законотворец. Имено, членот од Законот за референдум вели, се што не е предвидено во законот, Субсидијарно ќе се применува законот за избор на пратеници. Тогаш така било, во 98-ма, бидејќи сме немале избори. Во меѓувреме, изборниот законик го укинува законот за избор на пратеници и сега ДИК вели, чим нема закон, ние сме законодавци, ние ќе кажеме како ќе биде. И вели, забрането е партиите да набљудуваат. Ќе набљудува МОС, на пример, а во исто време МОС добива пари од Европска Унија за да агитира за референдум. И они можат да набљудуваат, али партиите не можат, вели, да набљудуваат. И вели, наместо неутралност, која што е предвидена во Венецијански кодекс, тој ја фаворизира улогата на распишувачот, вели, на овластениот предлагач и вели, во саат време 9 минути ќе му се отстапат само на овој кој го распишува референдумот, тоа значи фаворизирачка улога на власта во јавната кампања, што е спротивно на европските практики, и то, имате тотална медиумска корупција, значи милионски суми преку разни фондови, меѓународни организации и слично се влеани во оваа медиумска корупција, што на уредници, што на редакции, што на колумнисти за агитација за референдумот. И вие од брейнсторминг, кога го сформирале прашањето, така им дошло убаво да нафрлаат идеи, тоа е на Пендаровски 100% таа идеја. И доаѓате до брейнвошингот. И тука го завршува. Значи, тука имате брейнсторм и ќе ви го исперат мозокот преку тотална медиумска корупција. И затоа тврдам дека бојкотот е единствениот механизам на самоодбрана во оваа каша попарна ситуација, затоа што согласно Венецијанскиот кодекс се знае, дефиниција има, дефиниција во латински, дефинис, да ограничиш, нема тука да толкуваш, дефинираш. Дефиниција што е неуспешен референдум. Неуспешен референдум е да нема цензус. Толку. Нема цензус, нема одлука, нема договор.